Државната изборна комисија ги потврди листите за пратеници во Собранието на Македонија на 13 партии и коалиции со кои ќе учествуваат на престојните парламентарни избори на 8 мај. На други четири потврдени се листите во дел од изборните единици, а за преостанатите изборни единици рокот за поднесување на коригираните податоци е до денес. Во четвртата изборна единица, која опфаќа 19 општини, меѓу кои и Струмица и трите општини од регионот Василево, Босилово и Ново Село, листи за место во Собранието имаат поднесено 13 партии и коалиции. Европска иднина од СДСМ, Храбро за Македонија од ГРОМ Интегра и ПЦЕР, Партијата Македонска ера трета, Македонски независни листи, Суверенисти, Политичката партија Левица, Коалицијата Европски фронт од ДУИ, Вреди, Твоја Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Знам за наша Македонија, како и Политичката партија Аваја и Родина Македонија. Од ДИК информираа дека партијата Нова алтернатива сѐ уште не е на листата поради корекциите кои треба да бидат направени. Утврдено беше и тоа како ќе изгледа гласачкиот лист за претседателските и парламентарните избори, со што редоследот за пратеничкиот состав ќе остане ист и за изборот за претседател на државата. А во однос на гласањето од странство нема да има тројца избрани пратеници, зашто не се пријавиле потребниот број на гласачи од дијаспората. Овие парламентарни избори ќе бидат 11-ти по ред во Македонија.